Здраво, дечиња! Јас сум Фифи. Приказни ќе ви читам, со зборови ќе ве китам. За денес ви ја подготвив приказната Мувата и лавот. Додека лавот си одмарал на ладовинката, мувата брмчела околу него. Се досадувала така летајќи и одеднаш се сетила да си поигра со лавот. „Лаво, дали сакаш да играме на буква на буква?“ храбро го прашала. Лавот се потсмевнал на тоа и одговорил: „Може, но ако не погодиш да те изедам, важи?“ Мувата се согласила. Лавот по долго мислење и рекол: „Епа, ајде, муво, сега да те видиме. Погодувај на буквата О.“ Мувата запрела со летање, застанала на шепата на лавот и гласно извикала: „Огледало!“ Тогаш лавот задоволно ја погледнал и рекол: „Е, не погоди. И затоа сега ќе те изедам. А за друг пат да знаеш да не си играш со големи животни како мене. Ех, лаву силен, а ти да знаеш дека големите животни не секогаш победуваат.“ Итро одговорила мувата и одлетала. Ви се допадна, дечиња? Поздрав и до слушање! Ве сака Фифи! Чао!